Ние како Министерство за правда имаме надлежност за давање на бесплатна правна помош на граѓаните, односно на оние кои што не можат да си ја дозволат таа правна помош, односно не се доволно имотни и немаат доволно средства. Истото го правиме преку нашите подрачни оделенија, преку правните клиники, овластените здруженија и секако преку секундарна правна помош преку адвокати. Ние го донесовме законот за парична надомест на жртвите од кривични дела сторени со насилство и во рамки на тој закон формирана е комисијата која функционира, одлучува, постапува по предметите од оваа област и секако преземаме и многу други активности за да обезбедиме еднаков пристап до правдата. Бесплатна правна помош не е милостина, туку тоа е право. И сите луѓе, без разлика на приходот, мора да имаат ист пристап до законот и без дискриминација.